Борче, според последните информации, Катица Јанева од специјалното јавно обвинителство се со полициска придружба се упатува тука кон кривичниот суд, како што можат да забележат и гледачите на телевизија канал 5 зад мене, бројни новинарски екипи го очекуваат незиното пристигнување, присутни се дури и дел од вработените во судот кои што сакаат да го видат целиот настан. Јанева доаѓа од специјалното јавно обвинителство каде што со полициска придружба беше вршен претрес пред околу половина час за неа. Од јавното обвинителство потврдија дека е приведена и дека за случајот рекет, односно дека истрагата е проширена и со неа, за неа ќе се бара 30 дневен притвор за злоупотреба на службената положба и овластување. Јанева утринава беше изнесена најпрво со полициска придружба од незиниот дом и однесена, како што кажа, во специјалното јавно обвинителство, од каде очекуваме да пристигне тука во кривичниот суд заедно со полициска придружба. Таа и вчера беше присутна во јавното обвинителство, каде даваше за организиран криминал и корупција, каде даваше исказ околу 4 часа, беше повикана како сведок по незиниот даден исказ во судот. Јанева на бројните новинарски прашања изјави дека не се чувствува виновно. Тука, како што кажав, е раздвижено, десетина новинарски екипи го очекуваат незиното пристигнување тука во кривичниот суд, а очекуваме, како што кажав, да пристигне Јанева. Секако, доколку пристигне во текот на вестите, ќе се вклучиме повторно во живо. Тоа се сите информации, Борче.